Лицето да не било пратеник, член на влада, донатор на партија или да не вршело функција во орган на политичка партија, еден од условите за избор, именување и разрешување на председателот и членовите на новата антикорупцијска комисија, со цел формирање на непартизирана и професионална антикорупцијска комисија, изготвен е и нов предлог закон против судирни интереси и корупција без политички влијание кој е усвоен од владата и во собраниска процедура. Со ова би се заштитил јавниот интерес или граѓаните би биле сигурни дека даноците што ги плаќаат ќе бидат најдобро искористени од страна на оние кои имаат право за тие средства да одлучуваат. Бескомпромисната борба против корупцијата има резултати единствено кога судството и обвинителството се целосно ослободени од било каков притисок и влијание на центрите на моќ. Со регулиран систем и разграничување на тоа што е конфликт на интереси, што е конфликт на улоги, корупција и како да се спречи, може да се надмине корупцијата. Треба да се спречи под политички чадор да се прават компании и бизниси кои прават двојна штета на економијата. Прво создаваат нелојална конкуренција и втора и долгорочна, кога политичкиот чадор ќе се тргне, престануваат да работат. А на компаниите кои им создавале нелојална конкуренција не им дозволувале да се развијат и оставаат пустош, истакнува министерот Андјушев. Јас како представник на еден член на владата има побрска да дадам анкетен лист и мислам дека тоа го направив најтранспарентно можно. И мислам дека поднесов анкетен лист во кој што од детали опишав што работам, каков имот поседувам, каде имам удели и така натаму, и во главно беа удели во компаниите, вредностите. За председателот на Стопанската комора, корупцијата е во управните одбори на јавните предпријатија, во кои сите сакаат да бидат за да бидат подкупени. Според него, само неутрален во државава може да биде гонет, бидејќи сите останати криминалци ќе имаат изговор дека се обвинети на политичка основа. После 30 години деме конфликт на интерес. Кој конфликт на интерес? Рамбо Амадеус го има разрешено по прашање. Го знаете тој пејач. Тој вели, дигнете го стандардот од 400 на 500 евра и нема да имаш нити корупција, нити проблеми во тоа. Значи, ние само разговараме за нешто да избегнеме реалноста која што постои долу. Се уште не разликуваме државен и јавен капитал. Се уште се криеме позади колективните права. Со овој стандард тешко ќе се надмине корупцијата. Потребни се радикални промени, порача Азески.